Почитуван колега, вешто сакате да ја релативизирате работата, а за тоа до каде е реализацијата на автопатите и автопатските решенија, конкретно за автопатот Кичево-Охрид, па вие треба да одговорите. Зошто не прашувате нас, кога во целокупното ваше владеење се реализира овој проект? Вие сте тие кои што треба да кажете дали изградивте 1 метар автопат. Вие сте тие кои што треба да потенцирате до каде е изградбата. И овде станува јасно и повторно се потврдува извртеноста на поделбата на власта. Извршната власт е таа која што ви наредува кога ќе го пуштите со европско знаме, кога ќе го пуштите во редовна постапка, кои измени ќе ги направите, бидејќи и претходно почитуваните колеги од мнозинството го пуштија без да ги знаат деталите, така ги виделе, ги увиделе овие аномалии и пуштиле предлог законско решение, за да после ги повлечете и ги доставите со европско знаменце. Вие сте одговорни за целиот криминал што се врши со овие делници кои што ќе се градат. А за тоа дека сме подготвени и секогаш стоиме за тоа дека треба да се гради, сме го докажале и повторно стоиме на тоа. Не сме против градење, но сме против крадењето кое што го правите. Благодарам.